Добро вечер. Во 360 степени вечерва гостува председателот на опозицијскиот социјалдемократски сојуз на Македонија Венко Филипче. Господин Филипче, добре дојдовте. Добро вечер и благодарам на поканата. Вие сте и пратеник во собранието, инаку основната професија ви е неврохирург и професор на медицинскиот факултет при УКИМ во Скопје. Влегувате во операциона сала овој период? Еднаш неделно. А прегледувам пациенти скоро секој ден. Прават луѓето консултации, мислења бараат, а еднаш неделно обично влегувам во операциона сала. Во еден ден може да се завршат една или две хируршки интервенции. Тоа е обично во утринските часови, за да после тоа попладневните повторно се посветен и на ова актуелна предавања и испити на факултетот? Да, и предавања и испити. Ние имаме еден специфичен начин, поделени се студентите од пета година во повеќе групи, точно се знае во семестрот кога се предавања. Јас предавам васкуларна неврохирургија, траума и сега функционална. Не знам доколку како се уредени тие односи, но бидејќи пратеничката функција е професионална, дозволено е ова да го правите, да влегувате во сали и да предавате на факултетот? Да, затоа што ние имаме двоен работен однос. Така да јас имам и официјален и формален договор да неколку часа во неделата работам на клиника. И каде мислите дека подобро се снаоѓате? Во операционата сала или на политичката говорница? Гледайте, предизвикот е на двете места еднаков. Во едниот ситуација се спасуваат животи и веднаш се видливи резултатите. Во ова друга ситуација, во политичкиот живот, резултатите доаѓаат малку покасно. Меѓутоа, што е тоа што ги обединува двете работи? Желбата и волјата да им се помогне на луѓето. И сметам дека политиката дава дополнителни инструменти преку имплементирање, креирање на политики да повеќе луѓе видат бенефит, да повеќе луѓе живеат подобро, да повеќе луѓе конечно живеат во држава како што замислувале со децении назад, што за жал со ова власт не слушате коментари, си имате златна професија, што ви требало во политика. Добро, меѓутоа јас не сум ја напуштил мојата професија, јас неврохирургијата не сум ја напуштил. Јас не би рекол дека политиката е лоша професија. Лоша е перцепцијата поради лошите практики кои што се имплементираат, например, сега. И да бидам целосно фер со години наназад. И тоа е мојот предизвик. Конечно да се сменат работите. Да знаат луѓето дека и политиката може да е честна професија. Да се работи за доброто на луѓето, а не за сопствен бенефит. Ќе одите ли на концерт на Девид Гета на 8 септември? Навистина немам желба да присуствувам на никаков настан кој што го организира оваа влада, затоа што мислам дека нема ништо честно, немаат добра намера. Ама тоа нели е однос кон државата, не кон владата? 8 септември е денот на независност. Гледайте, јас се сложувам. Меѓутоа, навистина немам волја. Еве, едноставно не сакам да присуствувам на настани кои што ги организира оваа влада, затоа што гледаме секојдневно како ја водат државата. Како да присуствуваме на настани на кои што седат луѓе, кои што не мислат добро, кои што ја водат државата со црна кампања, кои што ги лажат граѓаните, кои што не ги прават потребните чекори, државата и граѓаните да може би тоа еден ден во државата кога треба да се покаже сепак некаква базична солидарност, однос кон нешто заедничко. Јас не мислам така. Јас мислам дека солидарност и однос кон државата се гради секој ден. Ништо не ни е покажува формата, доколку суштината е погрешна. А суштината е многу погрешна. Оваа влада не води државата како што треба. И тоа го прави свесно. Ова што се прави, и после, доколку има некои прашање во однос на нивните политики, сакам и да го аргументирам тоа. Ова блокирање на државата и оваа кражба е со умисла. Еве веднаш да продолжиме во таа насока од тие актуелности на политичката сцена. Зошто вие упорно овој период инсистирате на темата за блокираниот европски процес и за уставните измени? Нели е тоа игра на теренот на ВМРО ДПМН? Тоа е игра на теренот на државата и на граѓаните. Тоа е вистината. Ние сме конзистентни во нашите политики, без разлика дали сме во опозиција или на власт. Нема друг пат оваа држава, освен европскиот пат. Тоа што оваа власт, кога беше во опозиција од 2017 до 2024 година, со една силна пропагандна, црна пиар стратегија, сите
стратешки добри за државата политики сакаше и ги представи како предавнички, тоа е нешто што они како систем и сега продолжуваат да го прават. Нема друга иднина освен европската за државата. Меѓутоа, ова пропаганда која што власта ја имплементираше и за време на опозицијските години и сега продолжува, постепено се распаѓа. И еве како, кои се работите и зашто велам дека сето тоа што се случува тука во државата е со умисла. Како говореше претседателката сегашна Сијановска Давкова, дека Преспанскиот договор е предавство, дека го загрозува националниот идентитет и дека таа никогаш нема да го користи уставното име. Како говореше Христијан Мицковски, дека додека тој ВМРО, Преспанскиот договор не е завршена работа. Тоа што се појави јавно како изјава на претседателката е многу слободна интерпретација, незината изјава во оригинал не е таква. Не е точно. Немојте да релативизирате. Јас ќе направам една дополнителна анализа. Во незината изјава, она точно кажува што таа мисли и што говори кога сака да го представи договорот како предавство. Се повикува на некои членови и вика, иако ја сметам дека тоа е спротивно на уставот, меѓународното право и така натаму, што кога ги видите незините изјави пред кампањата 24-та година, тука застанува. И после тоа, ама внимавајте, зашто е ова со предумисла? И после тоа да објаснува, иако тоа не е така, кажува во сегашната изјава. Значи, жената била свесна дека лажала, дека кога говорела дека тоа е спротивно на нашиот устав, меѓународното право, тоа никако сепак не го загрозува националниот идентитет. Не, и тоа е исто за целата пропаганда на ВМРО. Контекстот во кој што таа зборува е следниот. Вели кога странци доаѓаат и ми велат Преспа, договорот со Бугарија, пакта сум серванда, мора да се почитуваат и така натаму. Јас им велам добро, но таму има и член 7, кој што вели дека овде има народ со своја култура, јазик и историја. Значи, важи ли тој? Значи не е загрозен. Значи не е загрозен народот, културата и историјата. И кој е тој државен функционер највисок? Внимавајте, и претседателката и премиерот, кој што има двојни аршини за пред странците и за пред домашната ВМРО публика. ДПМН е во соопштенијата се уште вели дека тоа е предавнички договор. Но тоа ви говорам. Луѓето свесно лажат. Тогаш не би говореле пред странците дека договорите се добри. Еве сега признаа. На виделина излезе дека сето тоа била една црна кампања, дека сме ние предавници, дека Преспанскиот договор го загрозува народот, идентитетот, јазикот, а не е тоа вистината. Но кога сме кај силината еве на аргументите. Не, на пропагандата. Етничките македонци се уште во мнозинство сметаат дека уставните измени за внесување на бугарите се неприфатлива работа. Тоа не е силата на аргументите, тоа е силата на пропагандата. Затоа што луѓето поверуваа дека ставањето на бугарите и на другите малцинства во уставот, но еве да зборуваме за бугарите. Еве да не зборуваме за хрватите, поради тоа што контекстот кој што го држи оваа силна кампања и пропаганда е за бугарите. Како ставањето на бугарите во уставот ќе го загрози нашиот народ? Не само што нема да го загрози, ќе го појача нашиот идентитет. Конечно се прави јасна дистинкција помеѓу македонскиот народ и што има бугарско во Македонија? Зошто следното објаснување за вас е неприфатливо? Дека усвојувањето на уставните измени за внесување на бугарите и други етнички заедници во преамбулата на Уставот и во други членови на Уставот е всушност влез во процес кој што носи голема неизвестност и можност за Бугарија да ја блокира оваа земја на пристапниот пат кон ЕУ во било кој момент, повторно за некое билатерално прашање. Ставањето на малцинствата во Уставот е влегување во процес кој што на Македонија ќе ги донесе пари за инфраструктура, за плати, да се зајакнат патишта, пруги, болници, градинки, училишта и така натаму. Повеќе поголеми плати и пензии, повеќе можности за младите тука да работат. Гледајте ги стартапите во Хрватска, од неколку стотици илјади евра после влегувањето во Европска унија на милиарди вредност евра нивните стартап компании стана. И ова е влез во процес во кој што тука конечно треба да има европска правда. Ете ги работите кои што оваа власт не ги сака. Но да се вратиме и конкретно да го разобличиме прашањето и лагата која што повторно се шири во
однос на тоа дека се има некаков страф и сега граѓаните стравуваат дека ние ќе влеземе во процес со кој што нешто од нас ќе ни биде одземено, идентитетот, јазикот и така натаму. Две работи се многу битни. Во бугарскиот парламент изминатите години гласани се различни резолуции, во кои што тие кажуваат јазикот, дека не го признаваат и така натаму. Во 2022 година, кога бугарскиот парламент гласа за нашата преговарачка рамка, исто како што гласаат и ја поддржуваат сите други земји членки на Европската унија, таму конечно пишува дека нашиот јазик е признаен како македонски јазик. Чист македонски јазик. Не како што беше претходно. Македонски јазик како што е во уставот, значи тој додаток се трга, чист македонски јазик. И сите земји членки така ја гласаат преговарачката рамка. Има и други нијанси во тој став, господине Филипче. Ајде ги изборуваме сите нијанси, но само да докажам, се извинувам. Ајде. Се извинувам. Значи, тоа што е француски предлог, што го содржи целокупниот пакет документи, што содржи преговарачката рамка, го потврдува нашиот идентитет. И кога вие ќе ги додадете и бугарите во уставот, дефинитивно правејќи јасна дистинкција помеѓу македонскиот народ и бугарското малцинство, и веќе потврден македонски јазик, затоа што ние веќе потпишавме договор на македонски јазик со Европска унија, договорот Фронтекс со сите земји членки и Бугарија. Чист македонски јазик. Бугарија, дозволете, ќе дискутираме, не имаме време. Бугарија точно е дека ја прифати преговарачката рамка, точно е дека во преговарачката рамка пишува дека акито, заедничкото европско право ќе се преведува на македонски јазик, точно е дека даде согласност за договорот Фронтекс во кој што во јазичната клаузула првпат се споменува македонски Маседонија без никакви дообјаснувања, но точно е и дека испрати унилатерална изјава до Европската унија во која што ги задржа своите ставови во однос на македонскиот јазик. Нека ги држи. Па ние не преговараме да влеземе во Бугарија. Не преговараме да влеземе во Европска унија. Еднострано било која земја може да каже било што. Ете, тој проблем веќе е надминат. Ете на кој начин. На начин на кој сите земји членки, вклучувајќи и Бугарија, на страна нивната еднострана изјава, потпишале договор на македонски јазик. Значи сме нашле решение. Има и други прашања. Акцијскиот план за малцинства, да речем. Добро. Еве, владата тврди дека по препораки од Брисел го работела со врни експерти од Советот на Европа и дека е составена една драфт верзија на која што никој немал забелешки освен Бугарија, што според нив е аргумент дека Бугарија и откако ќе се донесат уставните измени, а вие знаете дека акцијскиот план е предуслов да биде одобрен за да продолжи понатаму да продолжи понатаму пристапниот процес, дека ете, ова е еден аргумент дека Бугарија ќе приговара и понатаму. Исто така знаете дека во генералниот дел од преговарачката рамка се спомнува и потребата од спроведување на билатералниот договор со Бугарија, вклучувајќи ги и протоколите. Па сега не е до крај јасно што тоа ќе значи во практична смисла во текот на преговарачкиот процес. Дали сметаме дека ние во ситуација кога не знаеме што тоа ќе значи, е најдобро ништо да не правиме? Не. Зошто? Губиме време, губиме пари и младите се селат. Од држава луѓето земаат бугарски пасоши. Како се штити националниот идентитет, јазикот и така натаму, не правејќи ништо. Но еве да разговараме за оваа теза, дека и да се стават бугарите во уставот, за кој што еве констатираме дека не е само по себе никаков ризик, дека може понатаму да влеземе во процес во кој што ние непринципиелно ќе бидеме блокирани од страна на Бугарија. Например, Италија ја блокираше Словенија во 90-тите, почетокот на 2000-тите години, пристапот на, мислам дека 2004-та влезе Словенија во Европска унија, требаше да се решат прашањата на италијаните кои што ја напуштиле Југославија од Истра и нивните имоти и така натаму. Па ја блокираше Словенија, Хрватска за границата морска во Пиранскиот залив. Па се одолговлекува работите. И тие се меѓусоседски односи кои што се решаваат. Се сложувам, само момент. Се сложувам дека во овој случај ние стравуваме од некаква непринципиелна блокада по однос на идентитетските одредници. Тоа сакав и да кажам. И тоа е ризикот. И тоа е ризикот. Но што правиме ние сега? Зошто да не се направат чекорите кои што ќе го отворат европскиот пат
ќе ни дадат пристап до буџетите европски, а знаете дека имаме пристап до фондовите, да почне да зајакнува државата, вистински да се менува, да се реформира системот, да се реформира правосудството, кое што сите го бараат. Да дојде тука европското обвинителство. Ние законот што ќе го предложиме после победата на изборите, кога и да се за борба против корупција, кој што детално е објаснет. И едноставно да влеземе во процес во кој што Бугарија доколку има тенденција, ајде не исклучуваме таа можност, апсолутно, ајде да бидеме целосно реални. И јас сакам реално да збориме на темата. Ние ќе бидеме со сите европски партнери на масата, па да видиме дали во такво присуство тие може да имаат такви непринципиални барања. На крајот на краиштата, ајде да ги прашаме граѓаните. Ајде да ги прашаме граѓаните доколку ние се соочиме, а не сме сигурни дали ќе се соочиме. За прашање кое што не може да се реши. Еве со јазикот е целосно решено. Еве со народот е целосно решено. Еве историската комисија не е дел од формалните, не може да биде работата на историската комисија причина да се блокираат преговорите. Може ние утре ќе бидеме блокирани од Данска или Франција, затоа што не сме исполниме нешто од деловите за екологија за реките или езерата, на пример. Значи не може да се бараат гаранции за процес во кој што ние треба да испорачаме нешто, а нема гаранции дека ќе испорачаме, ние треба напорно да работиме да испорачаме. И тоа е причина зашто тезата да бараат гаранции оваа власт е лажна теза. Малку околу дневно-политичкиот фолклор, секојдневно стигнуваат обвинувања од ВМРО ДПМН со теза Филипче го надмина Изаев, како пиун на Радев стана поголем негатор на Македонија и македонците од бугарските власти. Како го коментирате ова? Па ако ги прашате секојдневно. Јас сум и убиец на деца, јас имам зграда во Дубај, јас што све не измисли црната кампања на Мицкоски и на Латос за забелешките мене. Они седат двајца заедно и само гледаат како да ги лажат граѓаните и да ги оцрнат луѓето од опозицијата. Но да се вратам на забелешката. Како сум јас помалку македонец, ако е контекстот ова претходното прашање, кога ние предлагаме, а сега се потврдува дека политиките кои што се имплементирани во минатото не се предавнички како што велеше пропагандата Гебелсова. Тоа се Гебелсови принципи. Фрли ја лагата 1000 пати и луѓето веќе не знаат што е вистина, што е лага. И затоа ги користат Орбановите медиуми. Алфа телевизија, ботови, портали контролирани од Унгарија и од Србија. Полека ќе се демонтира системот и кај нас. Си отиде Орбан. А немојте да мислите дека нема да се дознае што беше позадината на кредитот од милиарда евра. Една од забелешките до вас, еве, например, од последните денови е дека не сте реагирале, не сте осудиле изјавата на новата бугарска министерка во која што зборува за северно-македонски партнери. Практично користи придавка која што не е предвидена со Преспанскиот договор. Што не е точно? Тоа не е точно. Јас кажав дека ние сме реагирале секогаш и до трети страни кога Преспанскиот договор не се почитувал. Ја кажав на пресконференција. Но друго е прашањето, зошто ВМРО не кажа дека бугарската министерка за министерот Тимчо кажа македонски министер. И вие слушавте изјавата. Та кажа македонскиот министер. Добро речено, и северно-македонски партнер. После тоа. Добро. Ме сваѓа што е пропагандата. Само да се нападне, да се измислат непријатели и да се ствара тука Добро, ако нема придавка северно-македонски, а нема според Преспанскиот договор, треба да се реагира. Ние сме реагирале како влада. Кога дали Грција, дали трети земји не го почитувале Преспанскиот договор? Апсолутно. Господине Филипче, зошто не го санкциониравте Рубин Земон, членот на извршниот одбор на СДСМ, кој рече дека Гоце Делчев бил мит кој ништо не направил за Македонија? Добро, но човекот се извини и кажа дека е тоа надвор од контекст и така натаму, така да јас знам дека тој не го мисли тоа. Ние сите го имаме истиот став за Гоце Делчев. А како не го мисли, го кажа? Па добро, ето, се извини човекот, едноставно. Дали е лапсус, лингве менте и така натаму, но човекот кажа каков е неговиот став. И глед, ама тоа е надвор од секоја дискусија. Јасен е нашиот став на сите во СДСМ за Гоце Делчев. Јасните се нашите позиции. Па ние се бориме за истите идеали за кои што тој се борел. За слободна и за европска Македонија. Тоа се идеалите наши. По се
Ќе продолжите да ја туркате оваа идеја за уставни измени веднаш? Иднината на државата е ставена упрашање. Мора да разберете дека ова црна пропаганда која што постепено се распаѓа, затоа што самите актери признаваат дека лажеле, Гордана Силјановска дека е загрозен идентитетот со Преспанскиот, а сега вика потврден и објаснува како лажела. Христијан кој што го призна на Преспанскиот, не, вемола. Контекстите се малце поразлични, добро. Добро, ајде да збориме за кој контекст сакате. Дали сметате, ајде во овој контекст, има ли друга иднина државата? Односно, се загрозува ли нешто од нашиот јазик, идентитет или било што, составањето на малцинствата во Уставот? Еве да кажеме дека ако има некаков ризик, да се објасни кој е ризикот. Никој не го објаснува ризикот. При тоа е единствената можност и нема ризик за ние да имаме подобра иднина. За ние да имаме повеќе фондови, да расте, да се менува државата, убавината на процесот на преговори е тоа што се собира целокупниот умствен капацитет во земјата. Вие самите немате сега сила, не сте ни близко до можноста да влијаете на тоа да се донесат уставните измени. Дури утре под некаква предпоставка да дојдете на власт, кај нас со 2/3 ретко кој доаѓа на власт. Сега како стојат соодносите во ретинзите, тоа е практично мисловна именка. Како мислите дека ова ќе се реализира во ваква атмосфера? Прво, луѓето мора да сватат дека беа излажани. И затоа дадоа голема поддршка на ВМРО 24 година. Беа излажани дека нашите политики се предавнички и дека се загрозени јазикот, идентитетот, Македонија, еднината и така натаму. Тоа не е вистина. И луѓето мора тоа да го сватат. Дека беа излажани од пропаганда за да една организирана група дое на власт и прави злоупотреба на народни пари. Тоа е вистината. Еве, вие кажете ми. А ако е вака добро, како што оваа власт ја тера работа, што се случува овие 2 години? Кажете ми еден сектор, една категорија на граѓани, освен овие во власта, кои што се задоволни од овој тип на владење. Пензионери. Како се задоволни? Украдени се луѓето. Добија зголемување. Како добија зголемување? Не добија соодветно. Добија 2 пати линарно зголемување по 2.500 денари за да им ги скратат следните пари. Па сега зголемувањето кој што е прашање дали ќе одобијат, треба биде само 1000 денари. На крај кумулативно за мнозинството е поголемо тоа зголемување. Тоа не е точно. Затоа што најмалата и најниска категорија на пензионери сега по нашиот модел требаше да добие околу 1500 денари, а највисоката околу 3000 денари. А сега сите ќе добијат 1000. Украдени им се парите. Затоа што ги нема во буџетот, затоа што дупката во пензискиот фонд порасна од 30 на 50%. Малку за внатрешно-политичките случувања се разбира и ова е дел од внатрешно-политичката динамика. Колку беше паметна вашата одлука да ги напуштите разговорите, преговорите, договарањата за изборниот законник? Нема слух кај власта за тоа да се работи заеднички за доброто на граѓаните. Они секој ден тоа го потврдуваат. Еве, држат земјата во изолација, ја продолжуваат црната пропаганда, си ги тераат своите тендерски постапки. Тоа е нивниот фокус. Ако сакаа заедничка работа, еве во делот на реформите, што правеа 2 години? 2 години се пропуштија. Понатаму, ако ако сака заедничка работа, зошто на сила го донесува законот за влада? Никогаш тој закон не бил донесен без консензус. Па сега што е подобро? Да бидете внатре на масата кај што се договараат одредбите на изборниот законник или пак да ви го донесат како што вие донесеа вие избриша пржинската влада? А зашто би седеле на маса кој што со луѓе кои што ги интересира само сопствениот? Зашто искуството покажува дека само изолирањето не носи поени во политиката. Но ова не е изолација. Ние ги пуштаме нашите пораки, нашите ставови се јасни. Зошто Христијан Мицковски го донесе сам на сила законот за влада, кога на негово барање нашата влада во 2018 го врати. Има ли начин како што тој сакаше? Има ли начин? Значи кога требало да се работи заеднички и да се исполнуваат барањата на опозицијата, тогаш од наша страна можело во 2018 година. А сега се носи закон за влада на сила без наша согласност, затоа што реков и ние имаме, гледате, ама ние имаме аргументи за тоа. Не кажавме зашто тој закон не треба така да се донесе. Прво сметаме дека условите да се укине техничката влада не се зрели. Па истата ситуација во државата,
која што довела до воведување на техничката влада во изборите 2016 година и сега се актуелни, тоа што го правеше Груевски го прави Мицковски. Што правиш? Партизација на судството. Целосна партизација на полицијата. Под наш притисок, од кога дававме представка за се оцени уставноста на закон за МВР, сега ќе го повлекуваат. Понатаму, целосна контрола на медиумите. Прво силна Орбанова мрежа, 40% од медиумите, нов ваш директор тука, на МТВ. Човек кој што нема никакво искуство. И личен пријател на премиерот. Ама еве, Па тоа се Орбановите принципи. Вие настапувате на јавниот сервис. Да, ама ќе видиме како се делат буџетите. По кои принципи? Ајде да видиме како ќе биде тоа. Тоа е прашањето. Немојте вие да мислите дека оваа власт има желба било каква политика да прави, освен да ги контролира и да прави директиви за буџетите. И сега во таква една ситуација, ние да се согласиме да биде укината техничката влада, па тоа е нонсенс. Ама ние имаме наши сериозни аргументи. При тоа, во законот само уште оваа работа, кој што го донесува и сега техничката влада што останува само за следниот изборен циклус, е веќе променет. Го чувме тоа, да. Имате ли начин да се изборите да се врати пржинската влада? Гледайте, например, да трампате, бидејќи власта сега ве повикува да ги поддржите законите од реформската агенда. Нема, ова не е пазар. Ние не сме на пазар. Како што они сакаат да стаат се на пазар. Па добро, ако ви е важна пржинската влада, да се изборите да се врати како механизам. Станува збор за сериозна работа. Водењето на држава не е што ќе ми даеш, што ќе ти дам, на ти го дај ми го. Не е тоа. Станува збор за принципи, за политики. Нема договор со овие и вакви луѓе кои што имплементираат вакви политики, затоа што немаат честна намера и затоа што не знаат и не сакаат и свесно ја водат државата во амбис. Зошто? Затоа што се заинтересирани само за себе. И пак ја вратам на ова што кажав пред некој време. Кажете еден сектор кој што е добар. Кажете една група на луѓе, освен власта, кои што се задоволни. Што ќе правите со изборниот законник? Точно е дека според деловникот на собранието тој е издвоен во една група на акти за кои што, вака поедноставено кажено, вие имате право на филибастеринг, односно да го блокирате неговото донесување. Не сме разговарале на темата како ќе се поставиме во однос на тоа во рамки на партиските структури, меѓутоа гледајќи ги повиците од власта, имаше пред некој време, пред некој ден имаше министерот Муцунски, тоа е само уште една фарса. Дојдете да работиме на реформите. Реформите се викаат уставни измени. Така ќе тргне државата напред. Реформите зашто до сега не се завршија? Па сега бараат изговор, СДСМ е крив. А зошто тоа не е вистина? Зошто не се од полза се и овие работи кои што се дел од реформската агенда? Утре пократко ќе траат пристапните преговори. Нека се направи првиот чекор, затоа што тоа е тоа кој што ќе даде веднаш и видливи резултати. Имате ли комуникација со Христијан Мицковски? Не. Кога последен пат сте разговарали? Не сум разговарал многу одавно. Еднаш беше во еден период пред локалните избори, се видовме на седница на партијнички прашања у парламентот. Мислите дека нема потреба да имате комуникација со премиерот? А што би разговарал и што него го интересира за државата? Која тема на Христијан Мицковски му е битна за државата и за граѓаните? Една тема да има човекот. Добро, на состанокот кај него после пожарот во Кочани. Таму јас понудив као конструктивна опозиција да работиме заедно на реформската агенда. И ете го нашиот придонес. Знаете што се случи? Формиравме експертска група. Дадовме експерти, не партиски луѓе, експерти од сферата на правото. Од Министерство за правда ги пратија законите, ние дадовме наши мислења, ништо од тогаш не се случи, нема фидбек. Ама еве гласите го законот за јавно обвинителство. Никој не одговара. Треба 2/3 за него, власта ги нема. Не. Но што сакам да кажам? Сака да кажа дека ние сме пречка успоредувањето на реформите. Тоа сакам да ви кажам. Но тоа не поминува. Ние немаме проблем да гласаме за реформските закони. Зошто не ги земат предвид нашите забелешки? Експертски, не политички. Не прифаќаат луѓето. Знаете дека се донесе закон за совет за јавни обвинители без препораките на оценската мисија. Само про форма ги носат законите. Повторно ги прават така за да може да го контролираат судството. Тоа е суштината. Затоа не може да им се верува. Добро, господин Филипче, премиерот Мицковски даваше изјави во кои што алудираше на потенцијални кривични прогони на функционери од претходната влада. Дали вие се препознавате во дел од тие изјави?
Зашто ја би се препознал Има дело ли- тие изјави? Има ли нешто за што не спиете мирно? Нешто што ви создава немир? Гледайте, многу афери ми исконструираа, многу афери пуштија во јавноста со цел да ми наштетат на угледот. Мора да знае дека ќе одговараат еден ден креаторите на тие афери, уредниците на Орбановите медиуми, да знаат дека тоа ќе го направат, затоа што мене ме важен образ. Ама зошто се карате со медиуми? Со кои медиуми се караме ние? Ама еве сега се препукува. Со кој медиум? Тоа не е медиум, тоа е пропаганда. Тоа е црна пропаганда. Ама има ли Чекайте, медиуми не, кои што да направиме кои јасна што водат дистинција. пропаганда во прилог на СДС? Чекайте, не, апсолутно. Има објективни медиуми и има една мрежа Октопод на пропагандни портали, телевизии и така натаму, кои што беа и се уште се под контрола на... Чекайте, само момент. Сега ја морам да ви кажам, Репортери без граници зборуваат за паралелни мрежи, кластери на медиуми и на власта и на опозицијата. Еве, имаме ние мрежа. Ние во друг. СДСМ немаме мрежа на медиуми. Не знам, јас еве за Репортери без граници ви одговорно ви го зборувам. кажам. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Јас лично, што и да има у партијата, знам. Се знам, као председател на партија. И ги знам сите трикови као председател на голема партија. Јас одговорно сега ви кажам, дека нема медиуми под наша контрола. Ние така не работиме. Јас не дам директиви, јас не конструирам афери, јас не оцрнувам луѓе, па тоа дека има Орбанова мрежа на медиуми тука не го кажувам јас, независни репортери го кажа. И само уште една работа, што направи Петар Маџар? Сега пред некој ден, што кажа? Медиумите кои што ширеа црна кампања. Како кажа Петар Маџар, да ги слушате во Унгарија медиумите на Орбан, вие ќе мислите дека во Германија нема млади деца веќе и дека пола Германија е иселена. Значи укажува на пропаганда. Ама ако овде 40%, таму 95% беше, па Што Петар сакам да- Маџар еве успеа да дојде на власт. Што се жалите на оваа ситуација? Епа како, чекайте полека, па тоа не е здраво за општеството. Не е здраво, таму здраво ли беше? 95% беа под контрола на Добро, но Орбан. како што се собори режимот на Орбан, така и ние ќе особориме овој режим? Ве прашав дали има нешто поради што не спиете мирно. Не, тама работа. Апсолутно не. Актуелен е случајот со затворањето на истрагата за увозот на мазут за потребите на ТЕЦ Некотино. Обвинителството донесе таква одлука каква што донесе, имаше многу реакции во јавноста. Од ваша страна, од страна на СДСМ, освен напади кон власта, не слушнавме став за одлуката на обвинителството. Став за одлуките на обвинителството кажуваме секојдневно. Кој да го прекршил законот треба да одговара. И да бидам многу конкретен. Кој да го прекршил законот од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија треба да одговара. Од ВМРО ДПМН еве бараат оставка од Ислама Бази, сметаат дека одлуката за затворање на истрагата е политички мотивирана. Не постои поскандалозна изјава во историјата на правосудството тука од тоа што прво Христијан Мицковски кажуваше дека има чувство за едно, друго или трето и на тој начин му даваше насоки за работа на обвинител Савески. За да сега го потврди неговиот став и пристап, да каже дека се слушнал со обвинителот, што е скандал од невидени размери. Ова во развиена европска земја каде што функционира судството и демократијата го нема. Еве, Не постои Савески земја. рече прв пат му се јавил премиерот и дека не зборувале во детали за тој случај. А што ќе каже друго? Да не каже, веројатно ќе каже прв пат, па дека прв пат се сретнале и така натаму. Добро, ама од друга страна имаше Ајде, друго јавен да настап, прашам. на пример, на предметната обвинителка, во кој што таа многу јасно ги образложи Ајде, друго да ја околностите прашам. поради Каде е кои што го затворила кредибилитетот? случајот. Каде е сега кредибилитетот на обвинителот Савески и каков е кредибилитетот? За кредибилитетот на Мицковски веќе знаеме дека го нема, затоа што дечкото секој ден лагите ги потврдува, односно му се разобличуваат. Дали ако нешто обвинителот направи или не направи, вие како новинар нема да го прашате дали сте се слушнале со премиерот, дали ви се јави. И дали нема премиерот да го прашате, ако нешто обвинителот направи или не направи, дали му се јавил на обвинителот. И дали тоа не се две легитимни прашања, после една таква скандалозна изјава дека тие двајца се слушаат. Ова го нема во Европа. Затоа не ја сакаат Европа. Зашто тука кога ќе дое европското обвинителство и Лаура Ковеши и европските обвинители кои што гледаме како работат
Во регионот нема јавување. Орбан го спомнавме многу често во еден период го спомнувавте Вучич, правевте паралели помеѓу овдешните случувања и овдешната власт и случувањата во Србија и Вучич. Сега исчезнаа тие метафори, зошто, како, што се случи? Не исчезнаа, како исчезнаа, секојдневно се во соопштенијата. И тоа е факт дека соработката на ВМРО со нивната сестринска партија на Вучич во Србија е оската која што водеше до Соработувате уште со српските пиар експерти? Не, никогаш не сме јас никогаш не сум соработувал. Тогаш уште го демантиравме. Тоа беше една лага дека овој советникот, како се викаше порано во владата, што беше некако ни помагала апсолутно. Ниту сме имале, ниту имаме сега, ниту планираме да имаме некаков српски пиар. Се е автентично од луѓето кои што работат во партијата. Но факт е дека тие инструменти, таа фарма на ботови, тие начини инструменти кои што ги користи Вучич и кои што ги користеше Орбан, ги користи Христијан Мицкоски. Па тоа е, мора да знаете, нивната комуникација е многу честа. На ВМРО и на СНС. Тие дојдоа на власт и има политичка концесија. И сето ова што се случува е само испорака и им враќаат. За тоа што ги поддржуваа додека беше во опозиција. У позадина на се ова се само големи бизниси. Господине Филипче, Виктор Орбан падна, но Христијан Мицкоски не паѓа. Ке падне? На анкетите, неговиот рейтинг е уште многукратно поголем од вашиот. Зошто? Па добро, анкетите и на Орбан покажува дека он води пред да си замине? Последната година сите анкети покажуваат дека опозиција... На неговите, да бидам прецизен, на неговите анкети. Но како и да е, огромен пат има ВМРО. 150-160 илјади гласови изгубија за една година, а ние постепено растеме. И трендовите продолжуваат. Ама на кои анкети веруваме? Овие кои што се платени со граѓански народни... Еве, вие објавете една анкета. Ќе дојде време и тоа ќе го објавиме. 400.000 евра плаќаат. Народни пари на агенции да им работат анкети. А што претходната влада не плаќаше? Гледа, зашто не престане таа пракса? Еве, ние кога ќе дојдеме на власт, таа пракса ќе ја престанеме. Зошто конечно не се објаснувањето е дека треба да се знае пулсот на граѓаните за одредени политики и така натаму. Претпоставам дека здрава влада така работи. Пулсот на граѓаните, оваа влада е далеку од тоа да има здрави политики. Тоа да се разбереме. Пулсот на граѓаните може да го опипаат кога идат кај земјоделците, као што идеме ние секој ден, кај што луѓето плачат и немаат субвенции, не може трошоци да сврзат на пазар, кај што не може да си купат да го прехранат семејството. Пулсот се мери кога луѓето го отвораат фрижидерот кој што е се попразен. Кај работниците кои што немаат зголемување на минималната плата, во директен разговор со нив и со синдикатите, и на протестите, кои што синдикатите автентично ги организира не у соработка со СДСМ, како што уште една теза сакаат да нафрлат, со пензионерите кои што ги украдоа. Ете, така се пипа пулсот, во директна комуникација, а не со народни пари. Своевремено, велите... И на крајот на криштата, ајде кажете ми, кој е тој пулс што го опипале Христијан и ВМРО и имплементирале некоја добра политика? Не знам, но во рейтинзите ВМРО ДПМН е пред вас. Гледате, јас се сложувам, меѓутоа трендовите се да ВМРО веќе сериозно губи поддршка и рейтинг, знам скоро и да го нема, а ние растеме постепено. И тоа е вистината. А своевремено велевте дека Мицкоски ќе оди на избори уште оваа година, но тоа веројатно нема да се случи, по се што гледаме. Кога според вас ќе има избори? Ќе има многу скоро, дали ќе биде на крај на оваа година или почеток на следната, месеци се опрашање, а и тогаш еве и сега кажувам дека аргументите за избори се тоа што нема пари во буџетот. Задолжувањето, јавниот долг е пораснат за 2 милиарди евра од 24 година до сега. Вчера стигна закон, пред некој ден стигна закон во собрание. Чекайте, ама се апсолутни бројки користите, иако знаеме дека најрелевантни се релативните бројки, како проценти од бруто домашниот производ. Каков имаат бенефит луѓето од процентите кога утре треба да враќаат повеќе од 2 милиарди евра, од кои што 1 милиарда е тотално нетранспарентно земена од Унгарија и поделена по партиски фирми? Како бенефит имаат луѓето од процентите? За 2 милиарди, ако зголемите вие јавниот долг,
да растат бројките што ги прикажуваат само на хартија. Која функција на државата не функционира? Предпоставам, тоа треба да биде последицата ако нема пари. Што не функционира во државата? А што функционира во државата? Како што треба? Функционира здравството? Функционира, чекайте, само момент. За еднаш неделно да оперирате, треба да функционира системот. Знаете колку се чека за магнетна резонанца? А знаете колку во ваше време помалку се чекаше? Да, апсолутно. И за операции, знаете дека нема терапија на онкологија. Знаете дека не може да склопат терапија и дека луѓе умираат поради тоа. Што добро се случува безбедноста. Многиот жени обезглавени, тепачки секој ден убиства, кражби и така натаму. И тоа поради ВМРО ДПМН. А кој е на власт? Ама не е целата одговорност кај власта. А кај кого е? За се. Да не сум јас одговорен? Како е СДСМ или јас лично одговорен за тоа како тие ја водат државата? Дали е СДСМ крива што не расте минималната плата? По наше време растеше. Повеќе од дупло порасна. Па дали зашто не расте просечната плата? Тоа е разлика во идеологии. Тие имаат друга идеологија. Сметаат дека треба да се поддржува бизнисот наместо работниците. Како го поддржува бизнисот? Странските инвестиции се за 2/3 намалени. Луѓе затвораат фабрики. На 1000 луѓе се останати на улица. Со пропагандата тоа го покриваат и не ги прикажуваат луѓето не смеат да излезат на улица и се плашат. И да ве коригирам, не е тоа разлика во идеологија. Освен што, односно тоа не е единствената разлика. Знаете што е главната разлика? Тоа што нив не ги интересира, ни државата, ни граѓаните. Затоа што имаат на маса што треба да направат да биде тука конечно подобро. Затоа што мора и треба да им дадат пари повеќе на граѓаните. Кризата удри, не дадоа никаква мерка, никаков пакет. Па како мислат овие луѓе дали вака се води држава? Ама за сега студенти, не за пензионери. Не секоја реченица да ви упаѓам, ама не е точно. Носе одлуки за намалување на ДДВ-то и за намалување на акцизата. За горивата конкретно. И што бенефит видоа граѓаните? Донесува некоја мерка како останатите земји, како што ние носевме у кризите да им се даде финансиска како се вели тоа ограничување на цените на храната, потоа носи лоши ефекти. Кој е лошиот ефект да се намали цената на храната за граѓаните? Не, кој е лошиот ефект? Ќе заврши мерката, ќе помислам дека и вие верувате у пропагандата нивна. Значи вака, откако ќе заврши мерката, потоа дека зголемувањата се енормни. На цените. Значи не треба да се намалат, стравувајќи дека евентуално после ќе биле по тоа истата мантра да не ги ставиме. Затоа што искуството покажува дека значи, е така. Да не ги ставиме бугарите во устот, зашто затоа што можеле не знам што да не блокираат. Тоа е истата таа мантра. Немојте сега ништо. Еднаш тоа е направија начинот, така. Само момент. Тоа е начинот на кој што владеат. Чекајте да не го правиме ова, да не после ни се случи нешто лошо. Ете тоа име мантрата? Ете тоа го прават. Чекайте да не слушај, знаете што им кажуваат на граѓаните? Седете вака, ти може и полошо да е. Тоа им кажуваат. Добро, малку сакам и за внатрешните состојби во СДСМ да ве прашам. Зошто не го дотеравте до крај исклучувањето од партијата на Јово Деспотовски и Петр Шилегов? Процесите се во тек во рамките на општинските организации. Немате поддршка во општинските да ги исклучите, бидејќи таму треба да се случи исклучување. Организации е огромна. Подршката и мобилизацијата и луѓето кои што пристапуваат во сите општински организации е процес кој што силно се засилува изминатиот период. Пристапуваат стари членови, пристапуваат независни активисти, интелектуалци, пристапуваат многу млади луѓе. И тоа е насекаде. Ама конкретно зошто Јово Деспотовски и Петр Шилегов тие општински организации не ги исклучат? Тие се во тек, затоа што имаше реконструкција во тие општински организации, па тие се екипираат. Тоа е причината, има формалности кои што треба да се завршат надвор од овие процеси, па после да се пристапи на тие. И гледате, тука ние сметате дека треба да се исклучат овие двајца? Гледате луѓето кои што немаат честна намера и кои што се договараат со ВМРО да ја делат партијата, апсолутно. Апсолутно. Вратите во партијата се договараат со ВМРО? Апсолутно да. Вратите до партијата се отворени за сите добронамерни. На сите им беше понудена соодветна функција. Луѓето ја одбија, знаев дека ќе одбијат, пошто знаев каква е стратегијата и позадината. Сите се добродојдени кои што имаат добар предлог и кои што веруваат во овие политики и веруваат дека СДСМ е единствената, а тоа е вистината. Партија која што може да совлада ВМРО и да донесе повторно државата на прав пат. Не постои друг политички субјект. Но што прави ВМРО? Знаејќи го ова, сака да не дели.
Принципот на делење започна во 21 година, повторно спонзориран од ВМРО и финансиски и инфраструктурно, и така се создаде ЗНАМ. Што ветуваше ЗНАМ на почетокот? Ке биле коректор на власта, СДСМ ги напуштило идеолошките политики. Што е напуштено? И како се они коректор на власта? Обичен привезок и луѓе кои што работат за сопствени интереси. Ништо друго. Тоа е ЗНАМ. И сега по истиот тој принцип сака да внесат нова подела. Ја тоа нема го дозволам. Ви пристапил ли некој од иницијативата за воспоставување граѓанска платформа од поранешни функционери во СДСМ? Како поранешни функционери ќе направат граѓанска платформа? Не знам, се појавува некакви информации за тоа дека има поранешни функционери, ако имаат идеја. Поранешни функционери во СДСМ. Се сложам. Поранешни функционери во СДСМ. Толку имаат искрена и честна намера и сакаат да помогнат во партијата, треба да дадат во партијата. Знаете кој е дел од таа иницијатива? Па добро, се шпекулира со имења, сега не би сакал и нешто се случува. Не, јас сакам да зборам. Доаѓа до вас информации дека се случува. Сакам да зборам принципиелно за тоа што се зборува, што се тенденциите, идеите, гласините и така натаму. Не може поранешен функционер во СДСМ да има идеја која што е добронамерна кон политиките на партијата, а тоа да не го каже во партијата, туку да го каже надвор од партијата и при тоа да било некаква платформа. Па што е тоа ако не е делење на партијата? Јас сум спремен да разговарам, ако некои политики, принципи, ова што го зборувам, се некако што треба, не се правилни и така, јас сум спремен да ги смениме. Но не слушнав критика за нашите позиции на критика кон власта. Дали вие сте слушнали дека некој ме критикува сега или СДСМ за тоа што го говориме за власта? А ако има критика, јас сум спремен да дебатираме што е тоа што грешно правам. Како е тоа сама по себе небулоза, поранешни функционери на СДСМ ќе правеле некоја независна платформа. Па тоа не е ништо друго освен нов ЗНАМ и ново ситнење на партијата. Од кого е спонзорирано тоа? Сега, ако не од власта, која што веќе има една таква пракса со формирањето на ЗНАМ. Добро, тезата е дека вие не ја водите добро партијата, Зошто? дека не ја кревате Добро, доволно. зошто? Нека каже некој, нека аргументира. Зошто и што е лошо во водењето на партијата? Јас сум човек кој што е спремен да разговара на секоја тема. Нека кажат конкретно. Предпоставувам дека појдовната точка се рейтинзите. Добро, но што кога јас ви кажувам, а сите имаат увид во тие рейтинзи, затоа што луѓе има агенции кои што се работувале со СДСМ многу и добро во минатото, сега се работуваат со ВМРО, може да им дадат податоци од порано од сега, дека трендот на СДСМ е во пораст, а на ВМРО ДПМН е во пат. Не сме виделе таква анкета. Тоа го кажуваат нашите анкети. Добро, гледайте, ние сме спремни и ја прифаќам забелешката. Во следниот период ќе ја пуштиме во јавност. Една од нашите анкети. Каква е улогата на Зоран Заев во моментот во партијата? Какво е неговото влијание? Никакво. Ниту има намера, ниту се јавува на темата, ниту влие на креирањето на политиките. Човекот е назад во бизнисот. Го видовме на прославата на 35 години, мислам дека од СДСМ се појави негде кон крајот на таа прослава и беше дочекан еуфорично од тие што беа там. Нормално човекот е добронаверен кон партијата. Таа била негов дом со години. За да мислите дека некој ќе излезе надвор од рамките на партијата и делувањето на партијата и ќе биде настрана а при тоа вистински си ја сака партијата, беше и Бучковски. Но гледайте, со политиките негови, кои што државата ја одглави од статус квото во кој што бевме со децени, за кој што беше обвинуван од претседателката, од премиерот и така натаму, кој што го нарекува предавник, ама еве сега не бил предавник, освен на прослава на СДСМ, за неговите политики, благодарение на кој сега и претседателката и премиерот, се претседателката треба да го викне на прием. Па нека му одаде и такво признание, кога веќе кажа дека Зоран Заев е тој кој што со Преспанскиот договор го потврдил нашиот идентитет. Ја поддржува финансиски партијата? Не. Ние се спонзорираме се финансираме од државното финансирање, немаме други извори на финанси. Од законот кој што Патем го побара
Мицкоски во 2018-2019 и вие му го И го доби. И го доби. И финансирањето и пржинската влада. А сега го укинува на сила. Ето толку од принципите на Мицкоски. Односно сакате да кажете дека човекот работи само за свој интерес. Не, дека Така одработил произлегува. нешто и за вас. Така произлегува. Дека и за вас нешто како помогла. одработил Па за еве вас? сега имате пари за да се финансирате. Добро ама тоа се принципи на финансирање. Се знае колку дели опозицијата, се знае Да, колку ама дели тогаш се власта. зголеми процентот. Се зголеми процентот, беше многу помал процентот на зафаќање. Добро, да кажеме дека он се грижи само за политика во кој што и тој има интерес. Најавивте програмски конгрес на почетокот на јуни, заедно со нешто што го нарекувате Скопска иницијатива, поврзано со борба за корупција. Против. Се извинувам, борба против корупцијата. Што точно планирате, кога тоа ќе се случи? Станува збор за регионален состанок кој што ќе се одржи на 6 јуни, после што на 7 јуни ќе следи партискиот програмски конгрес на кој што ќе презентираме новата програма за изборите, кога и да се случат, која што работат експерти и мислам дека е навистина добра, затоа што предлагаме структурни промени на повеќе сектори. И детално ќе го образложам сега да не одземам време. На 6 јуни доаѓаат сестринските партии од регионот, од Западен Балкан, поканети се европартеници и тој состанок ќе биде и ќе има за цел да се потпише заедничка декларација за европска интеграција на регионот, борба против корупција и борба против авторитарните режими, пошто тие две работи се тие кои што не држат тука на место. Има име програмата? Скопска иницијатива се вика Тој настан. Не, не мислев на програмата која што ќе промовирате утредента. Има работно име, се вика Твоја држава, твоја шанса. Затоа што секој треба да гледа шансата тука. Благодарам за овој разговор. Благодарам на поканата. Почитувани, толку од интервјуто со Венко Филипче, лидер на СДСМ. Во продолжение новата саботажа. Пријатно. Образованието во Битола го достигнува својот зенит, барем според тврдењата на тие што го раководат. Се градат нови училишта во градот, во приградските населби и во селата. Се унапредува воспитно-образовниот процес, се е посветено на квалитетна едукација. Но опозицијата во Советот тоа не знае да го цени. И додека некои уморно бараат влакно во јајцето за секој нов проект, ние продолжуваме да работиме посветено и на терен. Да ги оставиме директорите на овие основни училишта наред да си ја вршат својата работа, бидејќи резултатите што ги постигнуваат се видливи. И навистина се видливи, особено бројките. Не треба некој посебен диоптер, туку се гледаат со голо око. Оти бројките ич не се мали. Една седмица и 5 нули. Во евра. И сега може да се сгреши, ама само околу тоа, каде е влакното. Загубата не е нормално работење. И ова не е влакно во јазикот. Ова е греда во окото. Тие што се фаќаат само за долговите и загубите од околу 700.000 евра од минатогодишното работење на основните училишта изгледа не сакаат да чујат за тоа што навистина се случува. И поради гредата не сакаат да видат шумата. Фактите се следни. Во 10 училишта започнато е да се градат 24 спортски терени. И наместо да затворат устата пред тоа за кое и боговите молчат, советниците продолжуваат да шират негативна енергија и да наоѓаат нови забелешки паушално и без аргументи. Ние сме се запнале само спортски терени, абе чекајте, училници има внатре. Тие да ги оставиме само терените, цел ден физичко ќе имат. Ами географија, биологија ќе ќе учат на терените. Пеперутки ќе бркат по биологија на теренот. Разбирливо е опозицијата да се подвива дури и поради можноста да се одвива и настава во природа, ама затоа и треба да им се одржи лекција и да им се освежи меморијата за неприродните процеси кои тие ги креираа во образованието. Ако се заборавате да ве потсетам дека вие образованието го донесовте родителите на децата да ги направите да бидат мајката и таткото родител 1 и родител 2. Да ги оттугите децата да не знаат кој му е мајка, кој му е татко. Добро е што родителите ќе останат познати, ама тие тешко ќе може да се препознаат во филмовите кои снимени од птичја перспектива и дистрибуираат битолските власти. Општината снима со дрон колку ни е убав градот.
Само да ви кажам дека дронот не снима кога родителите даваат пари за учениците да си купат сапун на училиште. И на крајот, тоа што и покрај долгото 700.000 евра, нема ни сапунче, ни хартивче, не треба да се смета за хендикеп. Тоа и не е долг. Тоа е сума која мотивира. Овие што се долгови презентирани од страна на директорите и сметковителите кои што ги видовме, кои што постојат, ќе бидат дополнителен стимул за директорите во 2026 година да биде подобра состојбата. Математиката и педагошката метода на властите од Битола е едноставна, ама чудна. Колку повеќе должиш, толку повеќе се стимулира. И би било во ред оваа лекција да ми ја напишат на табла и на учениците. Само ако има кој да купи креда.